Наиграниот текст на германскиот драматург и основоположник на театарот на апсурдот, Бертолт Брехт, ќе се игра на сцената на Штипскиот театар. Каде што се занимава со едни, така да кажам, малограѓански суштини на секој од нас и се занимава со тоа колку самите не се занимаваме со себе. Брехт е исклучително специфичен автор, што бара и специфичен приод при поставување на неговите текстови. Затоа што ги раскршува табуата и ги раскршува тие некои театарски стандарди за тоа како една представа се работи. Ние работевме по обратниот процес на тие некои класични стандарди на театарско работење. Ќе има влегување во ликови, излегување од ликови, ќе има сонгови кои што ќе бидат надвор од ликовите, од надвор од представата, ќе има целосно разоткривање на тоа што значи свадба и на тоа што значи една толпа народ кој што се собрале за една убава цел, за на крајот да се дојде до сликата која што ќе го покаже, нели, малограѓанштината. Еден од најинтересните ликови во представата Малограѓанска свадба е оној на Хаинц Пилмер. Мислам дека Брехт има многу малку понудено за овој актер, за неговиот карактер, за неговиот лик. Па дојдовме до решение дека тој е човек што има една единствена задача во целава ситуација, да си помине најубаво што може. Најновата премиера на Штипскиот театар е вовед во богатата театарска летна сезона. Од 29 јуни до 4 јули, по идеја на моите колеги, за да, еве, ние како национална установа и како театар подариме нешто на градот Штип, ќе има една, како да ја наречам, акција или настан, кој што ќе се вика Штип за театарот, театарот за Штип, што значи дека представите кои што ни се на репертоарот ќе бидат бесплатни. Малограѓанската свадба ќе се игра на малата сцена на Домот на културата во Штип. Ова е приказна за сеништето од Ливеда, оваа приказна. Послушајте ја и вие, таа дури понекогаш.